Несреќата на работа, наједноставно кажано, тоа е несакани дејства кои што се случуваат во текот на работниот процес кај работодавачот, кои што можат да имаат физички па и ментални последици врз здравјето на работникот. Меѓутоа, треба да имаме во предвид дека согласно Законот за безбедност и здравје при работа, работодавачот има обврска да обезбеди безбедни услови за работа на работниците кои што ќе го заштитат и здравјето на работниците. Затоа тој има обврска, значи, да ги информира работниците за условите, за штетните последици кои што можат да имаат влијание на здравјето на работниците, како да им обезбеди соодветни обуки на работниците за да го заштитат своето здравје, како и средства за безбедни услови за работа. Меѓутоа, за жал, во праксата се случуваат и несакани последици, кои што во одредени случаи имаат и фатални последици. И доколку настанат одредени несакани последици или несреќа на работа, работодавачот е должен во рок од 48 часа тој настан да го пријави во Државниот инспекторат за труд, и тоа во рок од 48 часа, за што постои пропишан образец кој што треба да го пополни и да го достави. Она што е битно за несреќите на работа, во случај кога работникот треба да користи боледување, е дека надоместокот во случај на повреда на работното место е во износ од 100% од платата на работникот.